15! Што си паркирал, бе, ти пред тука? Дечко, пред врата ми паркирате тука, што? Што? Комши, ти ли си, бе, ти? Па дај се. Ај, истовари робата, па дај пред врата, немо дека чекам некој утовар исто. А ти што, бе, вака си се облекол? На лов бев, да ти кажам. Да, и улови нешто? Абе, уловив, не уловив ништо. Ништо не уловив. А пушката кај ти е? Пушката? Ти не знаеш што се деси со та палена пушка, бе. Што? Абе, одвај куртулив, слушај да ти кажам се. Си одам на лов и како што си одиме група. И напнат пушката во мене в раце одам, ама јас дека цел живот ловџија, татко ми тој ловџија, дедо ми тој ловџија, ловџиска фамилија. Го осеќам, дивеч осеќам, мене од дивеч до овде ми е дојдено. И одам со пушката, одам и ко наеднаш ми се исправи, оп, мечка, 2 метра мечка, ми се исправи. Вака со пушката пукам во неа, пукам, ама очу бев исплашен, не можам да ја погодам. Ништо живо не можам да ја погодам. Па голема мечкава? Мечката 2 метра, ти кажувам, то огромно нешто. И ти велам, не можам да погодам, цела муниција ја испукав. И мечката ме гледа сега. Што правиме сега, ми вели? Ништо, реков, сега ќе бегам, ја фрлив пушката и трчам. Со трчање и таа по мене иди. Ама, беко. Таман да ме фати, оп! Се лизна, падна. Леле, трчам уште јас, кондиционо спремен. Пак се пушти по мене. Уште еднаш таман да ме фати, пак се лизна, пак падна. Уште трчам, не може, кај ќе застанеш борба за животот, што збораш? А, бабе. И пак, трети пат сега ми се пушта. И по мене трча, трчам јас, трча таја, трчам јас, трча таја по мене. Исто таман да ме фати, вака со таја шепата, пак се лизна, пак падна. Комши, да ти кажам, ја да бев, ќе сум се посерел од страв во ова. Ој, ами ти шо мислиш, од шо се лизгаше таја, од шо паѓаше? Тешко тебе, бе. Ај, тргни ја колата, жити мајка, треба да ми дојде. К15!